Јавното претпријатие Исар од Штип денес доби зашеметувачки висока струјна фактура од 300.000 евра. Овој износ штипското јавно претпријатие треба да го плати за потрошена струја во само еден месец, што за претпријатието е многу тешко и ги руши сите останати планови. Ние до сега плаќавме 4 до 4,5 милиони денари за струја, ова е енормна сметка од 19 милиони струја. Исар го турна многу мал простор и секојдневно се бараат начини како високите сметки да бидат платени. Општина Штип е наш основач, секако дека заедно сме во сето ова и заедно тражиме начин да ги подмириме овие сметки, ќе мора да пробуваме и на други начини, односно да праќаме дописи, да ни излезат во сусрет ЕВН, да ни дозволат и на рати да ги плаќаме нашите сметки. Проблемот на Исар е многу поголем отколку што изгледа, па тој се решава и во локалната самоуправа. Што може градот да му помогне на Исар? Оваа доспеана фактура од 19 милиони денари ќе значи многу во поглед на развој на градот, затоа што ќе мораме дел од средствата предвидени за други намени да ги пренасочиме кон јавното претпријатие Исар. Сепак, спасоносниот излезен пат веројатно е хидросистемот Злетовица, која на Штип вода ќе му понуди многу бргу по цени кои на Исар ќе му го олеснат живеењето. Со јавното претпријатие Исар од Штип имаме усогласување на договорот за користење на водата од хидросистем Злетовица на комерцијална основа. Договорот е усогласен од двете страни. Се очекува наредната недела да биде разгледан и потврден или усвоен од Советот на општина Штип и потоа ќе се изврши и официјално потпишување на договорите. Без оглед на ова, Исар се соочува со нови зголемени трошоци на работење, поради што се споменува и покачување на цената на водата. Цената на водата ја утврдува регулаторната комисија, кога ќе дојдат инспекторите од таа комисија, кога ќе ги видат нашите трошоци, веројатно, за да биде ликвидно претпријатието, ќе проектираат некое покачување на водата. Зголемување на трошоците Исар има од сите страни, а освен струјата, за Исар огромен проблем се и секојдневните дефекти и големите загуби на вода кои на некои линии се и до 60%. Сето ова чини многу пари, а Исар е претпријатие со долгови.